Денес во гимназијата Славчо Стојменски во Штип, 24-та по ред крводарителска акција. Бројот на акции е минимално намален поради пандемијата и неодржувањето на пролетните акции. Ни изјавува Викторија Милановска, секретар на Црвен крст Штип. Досега, значи, оваа е трета крводарителска акција во рамки на средношколските дарувања. А што се однесува до свеста на граѓаните за време на оваа светска здравствена криза, можеме слободно да кажеме дека свеста е на уште повисоко ниво од тоа што била во редовни услови, затоа што самата статистика покажува дека барем во рамки на организирани крводарителски акции годинава имаме поголема реализација. Крводарителската акција поминува во најдобар ред. Бројката на крводарители овој пат е надмината. Значи, очекувани се да дојдат околу 30 дарители, задоволни сме од излезеноста на луѓето. Сега за сега исполнуваме бројката, ги повикуваме сите дарители да дојдат, тука сме до 2 часот. Инаку сите заинтересирани можат да даруваат секој ден кај нас во службата. Имаме истакнато, значи, на интернет има страна на Институт за трансфузиона медицина, каде што можат да се информираат во врска со акциите кои што се организирани. Во текот на утрешниот и следниот ден ќе се одржува и студентска крводарителска акција. Вторник и среда оваа недела ќе се одржува и студентска крводарителска акција со локација во службата за трансфузија во Штип. Тие акции ќе бидат наменети првенствено за студентите на Факултетот за медицински науки во Штип. И по тој повод во петокот се одржа едно онлайн мотивациско предавање кое беше менторирано од страна на специјалист доктор Мери Шорова и доцент доктор Радица Грубовиќ Растворцева од Институтот за трансфузиона медицина во Скопје.